Почитувани, со акцијата „Подари книга, подари образование“, денеска СДММ го одбележува 12 август, Меѓународниот ден на младите. Членови на СДММ од локалните клубови на државата донираат книги, сликовници и други публикации кои потоа ќе бидат донирани во социјални центри, библиотеки, детски одделенија, онаму каде што на младите и децата им е најпотребно. На овој начин, СДММ се приклучува на годинешната тема воспоставена од Обединетите нации, насловена како трансформирање на образованието. Почитувани, во изминатиот период СДСМ, како партија предводник на промените, донесе низа мерки кои го унапредуваат квалитетот на животот на младите. Се укина екстерното тестирање, кое задаваше проблеми и стресни ситуации во образовниот процес. Се инвестира во подигање на ученичкиот и студентскиот стандард. Започна со реализација проектот Европска младинска картичка, кој обезбедува низа поволности за нас младите. Сите млади од 15 до 29 години можат да аплицираат за добивање на оваа картичка, која обезбедува попусти за посета на културно-уметнички настани, патувања, туристички места, доедукација и усовршување. Досега аплицирале 2500 лица, а поделени се 1680 картички кои обезбедуваат попусти во над 430 субјекти. Гаранцијата за млади е уште една од мерките што обезбедува повисок животен стандард за младите. Преку оваа мерка, минатата година во само три општини над 1800 млади лица се вработиле само 4 месеци по нивното евидентирање како невработени лица. Се спроведуваат мерки за младите кои сакаат да се занимаваат со земјоделие. Со мерката „Млад земјоделец“ се обезбедуваат неповратни средства од 10.000 евра за млади земјоделци до 40 годишна возраст. Со измените на Законот за земјоделско земјиште, младите земјоделци до 40 годишна возраст се ослободени од плаќање закуп за државно земјоделско земјиште во првите 3 години. Ова се само дел од мерките спроведени во интерес на младите. Како одговорна партија, продолжуваме со реализација на квалитетни младински политики што обезбедуваат услови младите да живеат и работат тука, тука да градат својата иднина. Ви благодарам.